Во суштина, јас од покасно малце влегов, од кога веќе работите беа прилично јасни како ќе се одвива настанот. Влегов затоа што сметам дека е прилично благородна идеја и едно од начелата, да речеме, на овој настан кој што најмногу ми остави впечаток е тоа што организаторите, Кондев пред се и Кирил, вика дека нив им е намерата Шарена револуција на некој начин да биде потпишана како настан. И сега тоа во суштина е едно од работите што Шарена револуција сама по себе го немаше. И сега сметам дека овој начин на некој начин, овој настан на некој начин би можел да допрецизира што и кој се учествувал во Шарена револуција и кој останал зад идеалите на Шарена револуција. Сметам дека е стварно благородно и дека е добра идејата да се остават експонатите, сликите во Музеј на град Скопје. Сметам дека е тоа нешто што треба да им прати порака на следните генерации, дека треба да се борат, да речеме, за правата, особено во, не дај Боже да дојдеме пак во ситуација кај што толку многу неправда има на квадратен метар во државава, така да сметам дека е една така убав ревијален настан, две години од Шарена револуција, сметам дека и тајмингот е добар, сметам дека и пораката е добра и на крајот на денот убаво е да се видиме пак сите на улица. Порачувам на сите кои што се идентификуваат и се идентификуваа и се уште се идентификуваат со Шарена револуција, им порачувам да дојдат, да се потпишат, затоа што Шарена револуција е нешто што треба да остане во колективната меморија како протестно движење кое што успеало, едно можеби од ретките кое што успеало да направи стварно категорична промена во однос на начинот на видување на работите, на општествените работи кај луѓето, но и де факто да смени некои општествени текови какви што колективно нас не ни се допаѓаат, така да сметам дека е убаво да ја испочитуваме како протестно движење, како епилог можеби од сите протестни движења. И ова е, еве, нека биде како порака до сите луѓе со кои што сме се гледале на улица, да дојдат и така еден на овој ревијален настан да се видиме, можеби реминисценција некоја да направиме на што сме поминале, на кај сме сега, на каде можеби треба да одиме. Така што мислам дека ќе биде интересен настан и баш порачувам да дојдат луѓето.